И денеска добиточниот пазар во Облешево зјае празен, без крупен и ситен добиток во него, без одгледувачи на стока и без трговци. Причината е појавата на болеста јазлеста кожа кај говедата, која втор месец ги напаѓа стадата во Источна Македонија, предизвикувајќи им сериозни штети на одгледувачите. Надлежните служби перманентно преземаат опсежни мерки да ги санираат состојбите преку информативни и едукативни активности со сточарите, при што особено му се обрнува внимание на превентивното и заштитно дејствување. Празен и запустен изгледа делот од пазарот на кој до пред еден месец се продаваше крупниот и ситен дивеч. И раззеленетата трева сведочи за тоа дека внатре не влегува ниту добиток, ниту сточари, ниту трговци. Четири вторника оваа врата на добиточниот пазар во Облешево стои затворена, значи четири вторника пазарот за добиток пред крупен и ситен во Облешево не функционира. Тоа и носи големи загуби како на општината, така и се разбира на сточарите и на трговците со добиток и се разбира со сѐ она што е поврзано со овој промет. До кога ќе трае ваквата ситуација, пред сѐ поради болеста јазлеста кожа, сѐ уште не може да каже никој, бидејќи сѐ уште не се стигнати вакцините за вакцинација на добитокот и сѐ уште нема оваа болест или оваа појава, едноставно епидемија, не е ставена под контрола. Само од надворешниот дел на оградениот пазар, од во линија паркирани трактори, одгледувачи на свињи и друг ситен добиток нудеа прасиња, јариња и по некоја коза. Меѓутоа, главно напразни се нивните очекувања да најде некој муштерија и да купи некое грло, бидејќи посетеноста е драстично намалена. Таквата ситуација додатно ги намали цените на килограм жива мера на сите животни. Единствено, јарињата држат цена од 130 денари за килограм, која со ценкање може да се намали за десетина денари.